Ден по изгласувањето на уставните измени во законодавниот дом и промена на уставното име од Република Македонија во Северна Република Македонија, премиерот Зоран Заев замина во Германија за да се одмори. Информацијата и официјално ја потврдија од владината прес-служба, но откако косовскиот премиер Рамуш Харадинај преку социјалните мрежи објави фотографија од средбата со Заев на Приштинскиот аеродром, пошто владиниот гласноговорник Милја Бошњаковски соопшти и премиерот тргнал на пат за Германија и користи слободни денови. Од владината прес-служба добивме нецелосен одговор на поставените прашања во однос на тоа каде се ќе престојува Заев, каде е сместено обезбедувањето од МВР и колку пари се одвоени за безбедноста на премиерот. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев е во приватна посета на Германија и користи слободни денови. Сите трошоци, авионски билети, хотелско сместување и се останато поврзано со престојот целосно се во приватна режија покриени од страна на премиерот Зоран Заев. Заедно со него во согласно со законите по службена должност присутно и обезбедување. Одговор за тоа каде ќе биде сместено обезбедувањето, колку мина број истото и колку тоа чини, не добивме. Претходните информации од владиниот прес-центар се дека Заев немало да биде тука цела недела, а освен Германија, премиерот ќе посетил и други локации, но за кои места станува збор, за сега, за јавноста, останува непознато. Претходно, по пат, додека го чекал летот на Приштинскиот аеродром, Заев се сретна со косовскиот премиер Харадинај, кој пак на социјалните мрежи се пофали и му честитал на, како што напиша, премиерот на Северна Македонија за постигнатиот успех во однос на заокружувањето на Преспанскиот договор.